Од петок, на Пониква ќе се вклучат рефлекторите и ќе биде организирано првото сезонско ноќно скијање, а организаторите потврдуваат дека сите услови за атрактивна бела ноќ се исполнети. Двете стази, двете ски патеки се подготвени за скијање, исто така и патот до Пониква е исчистен и патот до Големиот лифт е исчистен. Има изнајмување на ски опрема, да. Цената за изнајмување на ски опрема е 300 денари, а цената за скијање на ноќното скијање е 500 денари. За почеток, Пониква очекува многу посетители од регионот, но и од целата држава. Дали организациски и овој дел сѐ е подготвено? Па да, овој викенд очекувавме и претходниот бевме добри. Во недела имавме голем број на скијачи и на општо на туристи. Беа преполни сите ресторани тука во околината и викендици. Мислам дека овој викенд ќе биде поголем бројот на посетители. Годинава, сезоната на единственото скијалиште во регионот започнува порано од лани.